A vi, na vreme. Zabore, izvini. Ja da tražam. Dole, da sad je ti mi se smem. A ma da višiška. A na očara crna čekla. Boli? Boli. Boli. Pa tako idi, ostaje. Sigurno? Da, sto. More, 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 u bajni. Ne da biti. A biti Filipovska. Zdravi, izvini. Hvala Bogu. Krepi. Pa ti u naši. Ne si jo. Ali ne. Ko je kate? Bravo i poistina. Ako te ako, neka stoviš. Skura su... Suris. Ovo je masnik. U banjik. Ovo je masnik. Kako? I sa svetinikom. Ovo je kani već na redu. Ne, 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 Е, зелник не знам, ама зато кога да иде сестра не знам. Летите шо прилепченки дефинитивно ги почитуваат и до ден денес за Бадник. Утрото сигурно почнува со коледарчињата, па завршува се со Бадникова. Да. Утрото почнува со коледарчината, коледа по нашите домови. Ние излегуваме, во корпите си ставаме костенчина, оревчина, крушче, јаболче, некое шајкерче така за овоши од портокал. И му се дава на коледарчината, железни пари се става исто и на сите коледарчина му се дава по некој денар од паричките. А после домаќинката продолжува дома со готвење. Јас ќе се тргнам од мене гравче, кора со оривче, посна сарма, од благо баклава прам, тиква, така тие работи ги практикувам и тоа ми е главното. А лепчето го прам со паричка и вечер, тако ќе седниме да вечераме, сопруго го зема, го врти три пати, после крши и го дели. Прво за Госпо, за куичета и со ред спрема годините на сите ни дава по едно парче. Се споја ли традициите со паричката, бидејќи вообичаено е за Василица да биде? Па, да ви кажам искрено, како девојче, кај мајка ми за Василица паричката ја вртевме, откако се омажив, свекрва ми имаше обичај за Бадник, и сега јас ги практикувам и двата обичаи, и прво Бадник, па после Василица. И точно како да се споени. Што значат овие обичаи? Што ви значат? Што му значат на сите? На... Се задржуваат ли сите? Јас, моја желба е да се задржува, да нема прекин. Колку можеме да ги научиме нашите дечиња. Од мала возраст детето се учи дека традицијата треба да се продолжува. И тие значат парето на тој што ќе му падне, ќе биде среќен таја година, да го прати здравје, љубов пред се, најбитното што може во, да го добија една личност. Тоа е најважно. Здравјето, љубовта, среќата во домо. Представи се. Јас сум Лиле Ацеска. Добро. По едногодишна пауза поради пандемијата, Сдруженијето Преродба и оваа година, на почетокот на оваа година, решивме да се ги продолжиме нашите да се продолжиме нашата традиција со одбележување пред се на Бадник како прв празник во оваа година, поврзувајќи го со Божик. Бадниковото празнување за нас е со посебно значење, бидејќи е ден на предвестието за раѓањето на Исус Христос. Сдруженијето Преродба сите овие години на своето постоење ја негува традицијата, ке продолжиме и така. Срекни сме што после нас ке има кој да ја продолжи традицијата. Пред се нашите деца, нашите снаи, нашите внуци. Иако во почетокот со резерва, меѓутоа, гледајќи ја нашата желба за продолжување на ова традиција, се тоа што го работиме со срце, со љубов, со верба, со надеж дека ќе продолжат тие понатака и после она што гледаме дека тие ни помагаат во припремањето на ова Бадникова посна трпеза во одбележувањето на празниците, радосни сме дека тие и после нас ќе продолжат во одбележување на ваквите празници. Што подготвија жените на за ова Бадникова трпеза? Посна е трпезата, значи има гравче, сарма, има кора со ориз,
лешници бадеми, костените за коледарчината пред се, овошје, благи работи, ама сето да биде посна. Што значи? Што значи одржувањето на традициите и во овие времења кога младите често не се покрај нас, некој се далеку, но што значи? Значат многу за нас пред се како библиски народ кој вековно ја негвал традицијата, иако дел од нашите деца не се тука, се далеку. Меѓутоа, ние се трудиме и тие таму каде што се, да ја пренесат традицијата, да знаат од каде потекнуваат, да пренесат на сите околу нив, независно во која земја се, сето она што нас не одбележува како народ, нешто што се ткаело низ вековите, а ќе продолжи и понатака. Нож, болади е сечено. Вас има за пијање, трудете се. Трудете се. Ајде, чекаме. Ајде. Ако не гошите. Ајде, живели! За љубов, на здрави, за среќа, на здрави, за секој ден.